Денес во Штип се одржа третата поред меѓународна научно-стручна конференција по повод Денот на просветителите 24 мај. Денеска по трет пат се одржува еден многу значен симпозиум во нашиот град. Симпозиумот се однесува на воспитувањето и образованието. Само да се навртам, да речеме, десетина века наназад, кога се новие простори пишувала глаголицата од страна на Свети Кирил и Методи, и познатите тогашни изреки кога рекле дека народ без книги е прост народ, а народ без азбука е неписмен народ. И нормално се приближува Свети Кирил и Методи, нашите големи просветители. Не само од стратешко национално, туку и културолошко е многу битно да ја негуваме нашата азбука кирилица, нашата писменост, а образованието е многу битен и составен дел. На овој научно-стручен собир се разменија идеи, мислења, предлози и искуства во воспитно-образовниот процес во Република Македонија. Исто така можеа да се слушнат практични искуства во делот на употребата на мајчиниот јазик во воспитанието и образованието, како и размислување за примената на информатиско-комуникацијската технологија. Овде сме со намера да ги анализираме состојбите и да дадеме наши размислувања, да ги споделиме искуствата и да дадеме наши размислувања кои за воиднина може би биле насока на одредени движења на самиот процес на воспитание и образование. Како резултат на оваа конференција ќе произлегува зборник кој останува како пишен документ за генерациите што идат. Оваа научно-стручна конференција представува спој на практиката и науката, кои се во насока на расветлување на моделите за решавање на предизвиците и проблемите со кои се соочува образованието. Во развојот на образованието постои една парадигма која што вели училиштето е како репрезент на најмасовното образование во општеството е во постојана криза. Природно е да е така, со оглед на тоа што сегменти од општеството многу брзо се развиваат, а училиштето по дефиниција представува традиционална, конзервативна институција, во која што тешко се менува културата на однесувањето, културата на општењето. Во последните години се одржуваат бројни дебати, со надеж дека во следниот период ќе следат позитивни реформи кои ќе допринесат за поквалитетно образование и кадар, а со тоа и подобро едуцирани генерации.